40 неинвазивни респиратори за Македонија, донираа македонските селеници во Швајцарија во соработка со Обштинската организација на Црвениот Красоделчево во посредништво со доктор Билјана Георгиевска и доктор Дејан Златковски. Првата пратка од 10 респиратори пристигна во Делчево во Обштинската организација на Црвениот Крст, кои понатаму ќе бидат распределени во болниците во Делчево, Охрид, Велес, Струмица и Кавадарци, а останатите кои дополнително треба да пристигнат ќе се распределат во болниците во Кичево, Битола и Јасеново. Општинската организација на Црвен Крст Делчево има огромна чест што учествува во проектот за донација на неинвазивни респиратори од македонски селеници од Швајцарија, исто така и ќе врши обука на персоналот кој ќе работи со истите. Ја искористуваме оваа можност да се заблагодариме на сите кои учествуваа во овој проект и дадоа безрезервна поддршка целата работа да се заврши во најкраток можен рок. Првите 10 неинвазивни респиратори од типот COVID-RST веќе пристигна. Додека наредната недела ги очекуваме другите 25 неинвазивни респиратори. Два од овие респиратори остануваат во нашата општина, општина Делчево, додека другите ќе бидат распоредени во повеќе општини, односно во повеќе болници во останатите градови на Република Македонија. Оваа донација доаѓа во вистинско време. Оваа донација доаѓа во вистинско време. Општинска организација Црвен Крст Делчево, јас и доктор Дејан Златковски ќе бидеме активно вклучени во тренинг обука на медицинскиот персонал и редовен контакт со сите лица кои што ќе работат со овие апарати. Посебна благодарност сакаме да истакнеме до господин Седрик Паку, БЦД Микротехник, кој што е главен донатор, Дејана Джиовски, како и група македонски селеници од Швајцарија, кои што со своето големо срце учествуваат и направи оваа донација да биде успешна. А овие апарати, значи, се неинвазивни апарати, значи, може да се препорачени да се користат во болнички услови, но исто така може да се користат и во домашни услови. Дејана Джиовски, еден од донаторите, нагласи дека нивната цел е да се донираат машини кои ќе обезбедат вештачко дишење и кои би можеле да се употребуваат дури и во почетна фаза на заболени со COVID-19 или конкретно на пациенти кои имаат проблеми со дишењето со пат на сатурацијата под 80%. Некаде на 2 март одлучиме со Седрик Паку и фирмата БЦД Микротехник да направим уште една хуманитарна акција од 40 неинвазивни респиратори за Македонија, но сега, овој пат, после анализа на ситуацијата и болниците Кањас во 8 болници. За да се успе, имаше повеќе, значи, имаме повеќе контакти и имаше повеќе заслужни луѓе, како што сега, како што рекав, Црвен Крст, првен би го спомнал фирмата БЦД Микротехник Седи Пал, кој ги донираше респираторите, но и околу логистиката, околу набавување на елементи за машините, кои се потрошни елементи, учествуваше и македонската, значи, заедница, македонските селеници во Швајцарија, кои се, да кажам, едни од најзаслужните за тоа што без нивната финансиска и морална поддршка немаше да успееме. Можам и накратко да кажам за кого се работи. Иначе тука се вклучат, пошто кажав, организациите, се вклучува и фирми, поединци, едни од главните кои учествуваа финансиски, кои дадоа први поддршка. Тука можам вистина да ви спомнам господинот Ипшо Трајковски, фирмата Color System од Швајцарија, која донираше доста голема сума. Исто господинот Ванчо Ангеловски, кој од Делчево. Имаме исто Далибор Дела Пиера Фабијан Евен Швајцарец, кој донираше голема сума. Драган Стилоски, исто преку неговата асоциација, која се окупира за финансиране на тренингот из болниците во Македонија. Јас, Друштвото Македонија Ешала, Македонскиот национален совет од Швајцарија, клубот Пирок, клубот Пијанец, Сдружение на македонските друштва ЗМД од Швајцарија, господинот Живко Танасов, Игор Танасов, кој се окупираше за транспортот и кој работува на швајцарска фирма за логистика, Даша, тој се окупираше за првата пратка и сега ќе се окупираме веројатно за втората пратка која треба да пристигне во Македонија идната недела.
Голема права наистина до докторката Билена Георгиевска, која се уклучи значи доста активно преку Црвениот крст, кој го обезбедија сите документи, се окупира, како што кажав, за прием на респираторите, за обука, првин тука во Делчево и после обука по другите болници низ Македонија. Исто така со неја и доктор Дејан Златковски, ако не го грешам презимето, од Црвен крст исто, кој ќе се уклучи заедно со Билјана, за да може, како што кажа, оваа операција да се изведе како што треба. Вкупната вредност на донацијата од 40 неинвазивни респиратори е околу 350.000 евра.